Во 17 часот вчера по претходна дојава дека на автопатот во близина на селото Смоквица во неколку возила се превезуваат мигранти, мешовит патрулен тим составен од униформирани полициски службеници се упатил кон местото, пошто откако пристигнале на местото викано станица Клисура, било запрено патничко моторно возило Ауди со кумановски регистарски ознаци, управувано од Ф.Ј., 20 години, од Куманово. Тој се дал во бегство, но по кратко време бил фатен од страна на полициските службеници, додека останатите возила продолжиле да се движат накај Демир Капија. Во возилото биле откриени пет илегални мигранти од Авганистан, кои се приведени во Неготино. Околу 18 часот од страна на полициска патрула во регионот на селото Клисура, односно околу 2 километри над селото во планинскиот предел, пронајдени биле празни три возила во кои претходно се превезувале мигрантите. Се работи за откривање и пронаоѓање на возачите кои ги управувале возилата, а против Ф.Ј., по целосно расчистување и документирање на случајот, ќе биде поднесен соодветен поднесок, соопштуваат од МВР.